Прилеп денеска се приклучи на хуманитарната акција за помош на загрозените семејства, загрозените луѓе во Србија и Босна и Херцеговина. И ние денес се приклучивме на оваа акција. И би сакала да упатам еден апел, ова нека биде само почеток во оваа хуманитарна акција, бидејќи од снимките, од сликите кои што ги гледаме преку медиумите, може да видиме сите дека помошта на овие луѓе им е добре дојдена. Затоа секој кој што може и колку што може и она што може, нека помогне, затоа што секоја помош за овие луѓе во овој момент многу значи. Следејќи ги препораките на босанската, хрватската и српската влада, и ние како локална самоуправа и како поединци одлучивме да им излеземе во пресрет на оние кои што во овој момент се соочуваат со најголемите поплави во последниве 100 години. Ако не можеме со механизација и со други средства да се бориме против водената стихија, можеме после тоа да им помогнеме оние кои што во овој момент се, значи, најзагрозени. За таа цел апелирам, значи, сите жители на општина Прилеп, сите оние кои што имаат некои работи кои што мислат дека ќе им бидат потребни на жителите од овој регион, да ги донесат на пунктот на плоштадот Методија Анданов Ченто, денеска до 19 часот, или пак оние кои што не можат да стасаат во просториите на Црвениот крст во Прилеп, да го дадат сето она за кое што мислат дека во овој момент е неопходно.